mi predstavuje ogromno zadovoljstvo što v aprile, posle pauze od 3 godini, повторно се враќа еден прекрасен спортски настан, турнирот во мал футбол Свети Никола 2022. За разлика од традицијата, која што се одржуваше на теренот на спортската сала од Тутунски комбинат, овај пат ќе биде во спортската сала при основното училиште Добре Јовановски, бидејќи за жал не ни ја дадоја за користење на одржување на еден ваков прекрасен турнир. Зато и побаравме алтернатива, најдовме начин и локација и благодарение на иницијативниот одбор и Сдружението на спортови Марков град 2022 година дојдовме до овај организацијски настан. Локалната самоуправа на општина Прилеп секогаш и за други спортски настани, така и за овој настан е покровител за одржување на максимални спортски настани и спортски манифестации, со тоа што верувам дека во периодот од 10 до 25 декември љубителите на фудбалот ќе уживаат, ќе биде салата максимално исполнета и ќе ги нуди сите задоволства на љубителите на спортот. Ги поканувам значи сите граѓани заинтересирани да дојдат на ваков настан. Воедно има и хуманитарен дел за кој што би очекувал повеќе да зборнат сегашните присутни организатори на овој турнир. На иницијатива на локалната самоуправа и на градоначалникот Борче Јовчески, ние како Сдружение на граѓани на спортови Марков град Прилеп, ја добивме организацијата за овој традиционален турнир Свети Никола, кој што е традиција во Прилеп и кој што се мачевме цел месец да ја добиваме салата, меѓутоа наидовме на проблеми и дојдовме во ситуација дали да се организира турнир или воопшто не се организира. Ги смогнавме сите сили и напори, благодарени и на генералниот спонзор компанијата Комфи Ангел, со собственичката Ирена Јакимовска. Воедно имаме поддршка од сите обшествено одговорни компании во Прилеп и Стопанската комора и мислам дека ќе го организираме турнирот достоинствено како секоја година. Уште еднаш се извинувам на граѓаните, пошто знаеме дека масовноста на турнирот ќе биде огромна, а бројот е ограничен во спортската сала Добро Јовановски, но се надевам дека повторно ќе помини во најдобар ред турнирот на кој треба да предефилираат преку 500 или 600 дечина, пошто за децата, може да спракиња? За младенци или деца имаме генерација од 2008 до 2014, тоа се 7 деца на генерации. По секоја генерација би требало да има барем по 8 екипи минимум, за да се надпреваруваат. Тоа се околу 56 екипи, што значи на овој турнир би продефилирале преку 600 деца, а додека во возрастни групи, категорија на возрастни, имаме 32 екипи, на кои би продефилирале 32 екипи, околу 300 љубители на малиот фудбал, професионалци и рекреативци би продефилирале на овој турнир Свети Никола 2022. Тоа е во бројка 900. Да, околу 600 деца би требало по однос на пријавување на екипи, околу 300 до 350 возрастни, околу 900 до 1000 рекреативци и професионалци би имале на овој турнир. Е сега во задолжен за пријавување на екипи, на број на екипи е Македонче, така да тој може да каже во тој дел колку екипи се досега пријавени, колку пријавување како оди. Едно прашање, во однос на капацитетот на салата за публика, да. Колку има капацитет и како ќе оди купопродажбата на билети? Така, значи, од првиот ден планираме да има продажба на билети, тие ќе бидат фактички хуманитарен купон и сите пари од влезници ќе се донира во зависност од тоа на кој му е потребна. Значи, уште не сме договорени на кого би му дале помош со тие пари. И исто, ние како Сдружение на спортисти, ова го работиме волонтерски. Значи, немаме никаква парична надоместа од ова и сите пари што ќе останат средства од турниро, ќе ги донираме онаму кај што е најпотребно.
Значи, од кој ќе заврши турнирот, ќе видиме колку пари би останале и доколку би останале, сите пари ќе се донира и транспарентно ќе се излези колку пари се собрани, колку пари се потрошени за турнирот, пошто ова го правиме ние волонтерски. Колку е влезница? Влезница би била символична цена од 50 денари, а капацитетот, извине да ви одговорам точно на прашањето, салата има 300 столчина, меѓутоа мислам дека околу 400 души збира внатре. Исто нови на ова година што планираме за после групите утакмиците сите да одат лајвстрим заедно со извлекувањето на ждрепката на турнирот, тоа ќе оди лајвстрим, така да ќе може сите да го погледнат тоа нешто и турнирот тамани да му остани на екипиве и како, пошто мислам дека се чува тие утакмици, за понатаму да им остани во архива. Представи се. Јас сум Крстески Александар, председател на Сдруженијето на спортови Марков град Прилеп. Пред се да се захвалам на градоначалникот, на локалната самоуправа, Стопанската кобора и Обштинскиот фудбалски сојуз заедно со судискиот одбор, што оваа година ни се овозможи повторно да се организира турнирот Свети Никола 2022. Сакам да ги запознам сите дека на овој турнир учеството на екипите ќе биде ограничен на 32 екипи во сениорска категорија. Екипите ќе бидат поделени во 8 групи по 4 екипи. Се игра систем секој со секого. Понатаму учествуваат двете најдобро првопласирани екипи од групата. За пионерските екипи, за оние генерации од 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13 и 14, се надеваме дека ќе има во секоја генерација по 8 екипи што ќе бидат исто така поделени во две групи. Наградниот фонд околу таа работа. Наградниот фонд прво место имаме донесена одлука да биде 240.000 денари, второ место да биде 120.000 денари и трето место да биде 60.000 денари. За младите категории ќе има награди? За младите категории ќе има награди, ќе има спортски топки, плакети и други реквизити што им требаат на младите категории. Инаку околу системот да го допрецизираме. После групната фаза остануваат 16 екипи. Така? После остануваат, значи, одма да ви кажам, да ви одговорам, значи шемата од првиот ден ќе биде направена до крајот, до самото финале. Така за да нема манипулации, да нема некои други расправи околу тоа, а организаторот воедно го задржува правото во почеток во групната фаза да одреди и носители на групи. Сите се од Прилеп екипите или има и од други градови, да не кажете некои поатрактивни имиња доколку сме покажа? Па можам да ја известам спортската јавност дека на овој турнир Свети Никола 2022 ќе продефилираат и поголем дел од репрезентативците на футсал репрезентацијата на Република Македонија, како и други атрактивни екипи, еве например ќе ви спомнам, долгогодишни учесници сега ги има под различно име, гостилница Кајджек, гостилница Мече од Охрид, има неколку битолски екипи, екипа има од Новаци, екипа Црна река Кавадарци ќе ги спомнам, друга екипа... Да. Колку празни места остана за екипите сега? Моментално имаме околу 17-18 пријавени, пошто имавме мал проблем со жиросметката, така да остануваат уште неколку дена за да се допривеат тие 13-14 екипи. Да,